Во текот на вчерашниот ден во Штип земени се брисови од 160 граѓани кои имаат симптоми на COVID-19. Резултатите се очекуваат во текот на денешниот ден или евентуално утре, дознаваме од директорката на Центарот за јавно здравје, доктор Марија Димитрова. Земаме брисови само од граѓани со симптоми од COVID-19, а резултатите ги очекуваме од МАНУ, каде најчесто се готови за еден ден, и Институтот за јавно здравје, од каде резултатите ги добиваме за два дена. Не можеме точно да кажеме кога ќе пристигнат информации за заболени од COVID-19 од приватни тестирања, односно оние кои се прават во Филип II или во останатите приватни болници, истакна во телефонски разговор за Мнет доктор Димитрова. Она што доктор Димитрова го потенцираше е дека најмногу време им одзема додека ги детектираат евентуално заболените, за кои дознаваат преку анкетите со луѓето кај кои веќе е диагностициран вирусот. Со секој од нив, анкетирањето трае најмалку половина час, во текот на кој се обидуваме да ги дознаеме лицата со кои контактирале во меѓувреме. Најчесто се случува веќе заболените да не кажуваат со кои биле во контакт во меѓувреме, што води до тоа да имаме непознати носители на вирусот. А медицинскиот персонал во Центарот за јавно здравје веќе е прибукиран со работа, секојдневно се прават скрининзи, се земаат брисеви, се прават анкети, рече доктор Димитрова. Во однос на конфекциите каде е најголем бројот на лица заболени со коронавирусот, анкетите не се завршени и апелираме на соработка, заболените да бидат искрени во врска со контактите, потенцираше Димитрова. Не знаат со што се соочуваат, не веруваат во корона. На социјалните мрежи читаме што коментираат, не напаѓаат нас, медицинскиот персонал, а дел од нив тогаш кога ќе се соочат со болеста, самите се демантираат и ги повикуваат останатите да се заштитуваат, потенцираше доктор Димитрова. Откако на ниво на Републиката беше укината вонредната состојба и полицискиот час, граѓаните веќе не внимаваат во однос на грижата за самите себе и придржувањето до мерките за заштита. Иако секојдневно се апелира од надлежните да носат маски, да се дезинфицираат и да се дистанцираат, ретки се оние кои се придржуваат до мерките. Се додека биде така, додека ние како медицински персонал апелираме и замолуваме да носат маски и да држат дистанца, нема да го почитуваат тоа. За потоа, кога ќе ги почувствуваат симптомите, самите да инсистираат за брзо тестирање. Имаме и наши сограѓани кои и без симптоми бараат брзо тестирање, но не смееме. Се тестираат само оние со симптоми, истакна доктор Марија Димитрова.